Лекари и медицински сестри заминуваат во пензија, веќе втора година нивните испразнети места не се пополнуваат во Штипската клиничка болница, која е регионален центар и обслужува околу 250.000 пациенти од два региони. Директорот на болницата Ален Георгиев вели дека лани заради пандемијата не добиле согласност за вработување на медицински кадар. На почетокот на оваа година од Министерството за финансии побарале согласност за вработување на 8 лекари и 7 медицински сестри. Се надејаме дека ќе ни биде позитивно одговорено да во текот на 2-3 месеци го завршиме и тој конкурс. Тие ни се необходни како сестрите, така и докторите. Минатата година немавме приеми на никаков кадар, имавме негативни мислења за прием на кадар. Се надевам дека оваа година ќе ни излезат во пресет за да го приеме и тој кадар кој што ни е потребен. Медицински сестри се потребни на речиси сите оделенија, додека млади лекари во анестезиологија, ортопедија, хирургија и очно. Пополнувањето на овие места е со цел да се одобрат и нови специализации за оделенијата, кои може да останат со неколку мина лекари. Дополнителен проблем на болниците низ земјава им се сметките за струја, на кои приватните добавувачи еднострано им ги раскинаа договорите. Штипската болница Коневана за февруари и март има долг од околу 10 милиони денари, а лани за 12 месеци потрошила и платила за струја 9 милиони денари. Сега се чека новата сметка за април по новиот склучен договор со приватниот добавувач. Пандемијата ги истошти регионалните болници и клиники низ земјава и за 2,5 години битка со коронавирусот долгот им достигна 95 милиони евра.